Дефинитивно Олимписките игри во Париз се еден од мојот најголем сон, а тоа е да исполнам олимписка норма и секако имаме супер пример од Дејан кој го освои олимпиското сребро, така да возможно и во оваа држава да има уште еден спортист, односно атлетичар со висок пласман на Олимписките игри во Париз 2024 година. Заедно со мојот тренер, со Атлетската федерација на Македонија и со Македонскиот олимписки комитет, веруваме дека е возможно да се оствари олимписка А норма и дека ќе го гледате најдоброто од мене. Почитувани, ми претставува особена чест и задоволство што денес присуствувам на овој свечен чин на потпишување на договор за стипендист, атлетичар за Летните олимписки игри во Париз 2024 година. Дарио Ивановски, еден од најдобрите атлетичари во нашата држава, е токму тој стипендист кој што од денеска па понатака со поддршка на Интернационалниот олимписки комитет и секако нашиот Македонски олимписки комитет во соработка со нашата атлетска федерација, нашиот атлетски клуб и сѐ она што е врзано со нашата кариера, живот, работа, тренинг и постигнување на успеси, сите заедно, здружени, ќе го почнеме процесот кој што ве уверувам дека овој пат ќе биде стриктно позициониран на остварување на олимписка норма, односно А норма за настап на Летните олимписки игри во Париз 2024 година. За разлика од претходниот циклус на Олимписките игри кои што беа во Токио, овој пат имаме поголема поддршка и таа вредно е да се каже. Овој пат стипендијата месечна која што изнесува 800 долари дополнително, значи ќе ги покрие сите оние неопходни работи кои што на нас како професионалци ни се потребни за да стигнеме токму до остварување на таа А норма за настап на Летните олимписки игри во 2024 година. Значи го имаме тој момент во позитивна смисла, значи повеќе средства, го имаме моментот каде што сите заедно, сите оние клучни фактори кои што се дел од остварување на секој успех, тренерот, Атлетскиот клуб Делта, нашата Атлетска федерација на Македонија, нашиот Македонски олимписки комитет, значи сите заедно со здружени сили и токму она што е највредно, односно остварување на вистински резултати кои што ќе бидат продуцирани од нашата тренинг програма и работа која што е 24/7, ќе ве уверам дека ќе го постигнеме она кое што сме го зацртале пред нас. Нашата следна цел се неколку светски и европски првенства како еден предуслов за да стигнеме токму до таа А норма и да настапиме цврсто самоуверени после кој знае колку години со А норма, значи да видиме наш атлетичар на едни летни олимписки игри. Во тоа ве уверувам дека ќе биде така. Во име на Атлетската федерација на Македонија, на претседателот и во мое лично име, првенствено сакам да го искористам овој чин и момент да му честитам на Дарио Ивановски, кој како атлетичар низ годините наназад може да се каже дека е заслужено и добиена оваа стипендија, месечна поддршка од страна на Македонскиот олимписки комитет. Секако дека и низ годините наназад Атлетската федерација секогаш застанувала зад програмот на Дарио, тоа е приоритетот на нашата федерација, да го валоризираме трудот на нашите најдобри поединци, сѐ со единствена цел да освојуваме што повеќе медали од нашите регионални натпревари, секако да учествуваме на силните континентални и меѓународни првенства, да исполниме норма и да заеднички се погрижиме за нивни напредок со заеднички сили. Секако дека оваа поддршка од Македонскиот олимписки комитет како стипендист према Дарио, и Дарио на некој начин ќе помогне и на самата Атлетска федерација да можеме да можеби се наметнеме и за добивање на уште една или две стипендии во иднина. Да му посакаме успех во следниот период, секако дека тука Атлетската федерација во поддршка на тие програми и со Меѓународната светска атлетска федерација и Европска, со Агенцијата за млади спорт, Олимпискиот комитет како институции кои во годините наназад и во иднина ќе продолжат да соработуваат и да ги следат и пратат програмите на нашите најдобри спортисти. И сето тоа дека ќе се рефлектира и дека ќе ќе дадеме спортист со исполнета норма за Париз 2024 година. Добро е, Дарио, да се мотивираш, знаеш дека позади тебе има и останати добри спортисти, да им бидеш еден добар пример за сите и сите заедно да дадете еден добар допринос за развој и унапредување на атлетскиот спорт во Македонија.